Патот од селото Липец до Виница скратен за 10 километри. Од денес жителите наместо преку Блатец до Виница ќе стигнуваат директно и многу побргу. Општината заврши со изградбата на втората фаза од патот село Липец река Осојница, во должина од 4,7 километри. Минатата година беа асфалтирани 2,5 километри, а сега се завршени останатите. Оваа година продолживме со доизградба на уште 2,2 километри. Изведувач на работите беше фирмата Жико. Конечно, по 30 години ветување од страна на многу политички партии за изградба на овој пат, еве, изграден е и веќе граѓаните на селото Липец, на селото Блатец можат да го користат. Дополнително во Виничко Липец ќе се инвестира и до година, за што се предвидени пари од општинскиот буџет. За селото Липец за 2016 година во буџетот предвидовме околу милион и пол денари средства за реконструкција на водоводната мрежа, се со цел овие наши сограѓани да имаат поквалитетна вода за пиење. Вкупната инвестиција за патниот правец Липец Осојница е 27 милиони денари.